Evo završi nad prevorota Ohrid Turnovo, rezultat 0-0, možeše 1-0 iz Ohrid, naročito poslednjite minuti od nad prevorot. Gospodine Mihajlov, et, prvo, debi, bod osvojivte, kako vi lično go vidavte ovaj prv nadprevar za vas ovde v Ohrid protiv Turnova? Pred se čestitki za igračite za požrtvovanosta, pogotovo što je pokazao второто полувреме. Секако дека не можам да бидам задоволен од првото полувреме. Нормално тука беше притисок од психолошки многу голем на играчите, ние се обидовме да го спуштиме на најможно ниво, меѓутоа самиот надпревар си го доведе до тој степен така да се однесуваат во второто во првото полувреме. Верувам дека во второто полувреме публиката беше задоволна бидејќи иницијативата беше комплетно на наша страна. Меѓутоа добро еве прв надпревар, еден бод на домашен терен, штета да ги губиме бодовите тука на свој терен, меѓутоа што е тука е, продолжуваме понатаму, веќе следен надпревар имаме во среда против 11 октомври и следната недела ги повикувам и верувам дека со подобра игра и во подобро издание ќе се прикажеме во дуелот против Работнички. Во секој случај второто полувреме протекна во иницијатива на Охријани. Би рекол, може би последните минути сега не би коментирале дали имаше пенал или не, во секој случај... А, добро, тоа е можда... чисто, да, тоа е сепак еве чисто судиско убедување, доколку имаше пенал, верувам дека нема причина да не оштетат, верувам дека вакво коректно судење и ние ќе имаме надвор, како што имаше хоризонт денеска на овој надпревар и верувам дека само со вакво судење и со ваков приот од страна и на гостинската екипа, сепак честитки за освоениот бод на нивна страна, дојдоа пожртвувано. Така да верувам дека ќе следат подобри резултати и подобри игри во секој случај. Ви посакувам многу успех веќе во среда на натпреварот.